Голем број верници вчера традиционално по повод празникот Духовден ја исполнија црквата Света Троица во местноста Самовилска вода во Тетовско Блаце. Сите верници почнаа да пристигнуваат. Литургијата више е почната во црква, се служи. Ние сме спремни. Луѓето, децата кои помагаат на денешниов ден за здравје, се сите тука. Сите гости скоро што ги очекувавме се стигнати. И ова е, значи, надалеку позната Самовилска вода, лековита, која помогнала на многу луѓе. Одбележувањето започна во утринските часови, најпрво со света божествена литургија во служба на отец Ненад Ѓорѓевски од Тетовското архиерејско намесништво, по која следеше режење на кумските колачи, при што беа одредени и новите кумови за следната година. Прв пат сум кума, ми падна паричето, многу сум среќна и многу пресреќна што сум кума, до година да ми донесе среќа и здравје и многу бериче. Ми падна оваа година паричката и многу сум среќна. Се надевам дека Господ ќе ни даде здравје, среќа и све најубаво. Црковниот одбор со годинашните кумови организираа и ручек за присутните, по кој следуваше општонародна веселба во дворот на црквата. Црквата Света Троица е една од трите цркви во Блаце, изградена на постар сакрален објект, а истата е обновувана во 1978 и 2002 година.